Здраво на сите. Ова е последен говор. Моето име е Антони Михайлов, доаѓам од Суверзивен фронт, во име на Скопје Прајд денеска овде ќе зборам. Но затоа што јас сум малку умрен, а и вие препоставам овде што останавте цел ден, може би било добра идеја да ми помогнете малку, ќе попарам од вас учество во една прашање-одговор-игра со останување. Може? Да ве вклучам малко и ја да се енергетизира малко. Кои од вас овде што се присутни во салава се или ЛГБТ или подржувачи, се сметат за подржувачи на ЛГБТ заедница во Македонија? Ако сте, значи или ЛГБТ или подржувач на ЛГБТ заедницата, ве молам станете. Сега малко темно е, не можам сите да ве видам. Скоро сите стана. Останете вака. Нека седнат тие што се над 35 години. Дали има такви? Неколку ми, не еден, двајца. Можете да го погледнете сега овој сетинг, да ги видиме колкав отприлика број на луѓе што има во салава. Што се ЛГБТ или подржувачи на ЛГБТ и што се под 35 години. Еве, јас добро ве гледам, прилика. Запомнете оваа бројка, ќе се навртам после негде при крајот на презентацијава. Фала ви. Каде да притиснам се? Опс. Да, тоа бев јас. Вредностите на Скопје Прајд, може да ги прочитаме, тоа е дека веруваме во еднаквоство, веруваме во рамноправноста, веруваме во слобода, веруваме во љубов, веруваме во слободно изразување на нашите идентитети или преформирање на нашите идентитети и веруваме дека ово општество е без дискриминација, без насилство и е општество еднакво за сите граѓани. Целите на Скопје Прајд беа, меѓу другото, и те и остануваат и понатаму, дека ова е протест. Протест кој што е резултат на непочитувањето и загрижувањето на нашите основни човекови права и е протест за подобрување на пристапа до правда, за поголема заштита, поголемо почитување, унапредено почитување и остварување на нашите човекови права. Исто така, Скопје праите и на некој начин покажување на широкиот спектар на индивидуалноста, т.е. на изразување на индивидуалноста и стремеш кон креирање на по-демократско и по-хумано општество. Прајдот е протест, како што видовме, и е тоа е јавен бунт против нееднаквоста во општеството, посебно кога станува збор за луѓето кои се идентификуваат како сексуални и родови мацинства, т.е. ЛГБТ и така натаму. Има повеќе кратенки сега во поновата историја. И тоа ќе биде протест, се додека постои таа нееднаквост, таа неравноправност и до тогаш ние се уште ќе бидеме на улиците, се уште ќе протестираме и се уште ќе заедно со другите градиме сојузи, алијанси на солидарност, затоа што тие права на еднаков третман, на недискриминација, на слобода на изразување, слобода на движење, слобода на јавен протест, на јавен собир, се исто така и подеднакви универзални за сите. Скопје Прајд ќе стане прослава, фестивал, тогаш кога ќе можеме да станеме малку понапред во делот на состојбата, положбата со нашите прави, генерално нашата севкупна политичка, економска, социјална положба. Како постигнавме првиот Прајд, колегова Стефан ја правеше презентацијава, јас кога вчитав некој нешто, може нема се согласен со нив, ама не е точно дека последните 3 месеци до јуни лани го правевме, току почна првите подготовки дури во феврари 2018 година. Значи година и неколку месеци пред самата парада. Иако делуваше дека многу кратко време траеше, зашто од најавата 20 мај до 29 јуни имаше неколку недели подготовки, интензивни подготовки на самата парада. И фактички ние сме една од ретко успешните паради кои што
нема потреба да имате медијска кампања, платена медијска кампања. Цело време, тие пет недели, но медиумите известува за нас континирано. И тоа најчесто во позитивно светло. Во наш контекст, многу е важно да се има за ваков вид на јавни изрази на видливост, на солидарност, на подршка, голема подршка од страна на државните институции. Ние добивме многу добра подршка и континирано соработуваме со државните институции, посебно со Министерството за труд и социјална политика, како и со парламентот, собранието, посебно интерпарламентарната група за унапредување на правата на ЛГБТ луѓето. Впрочем, на нашата парада, на сцена, говорнички беа Маја Морачанин, претеничката од дом, и поранешната министерка за труд и социјална политика, Мила Царовска. Она што исто така е многу важно, имавме многу добар тим. Тим кој се состоеше од членови на организацијскиот одбор и тим од волонтери. И ова секако може да видите дека е израз на Стефан, се уште сме во неверување и шок. Јас не би рекол, пошто скоро после година дена, плас на некој начин возбудата, но се зголеми, барем кај мене лично, грижата за следниот пред, затоа што ако веќе толку успешно бил направен првиот пред, уште се поголеми очекувањата за вториот, за следниот пред. Тоа се некои од бројкиве, значи од прилика, речи си 2000 учесници имавме на самата парада, имавме голема подршка, рековме, од политичарите, т.е. од државните институции, имавме присутство на странските амбасади и одржавме во текот на таа година и неколку месеци неколку работилници со колегите и колешките од Солун Прајд и од Белград Прајд и од Осло Прајд, затоа што низ годините наназад ние многу интензивно и многу често соработуваме со не само овие, туку и останатите прајдови од регионот. Тука и пишува соработка со целиот регион. Ова се очекувањата и се надевам веројатно и остварувањето за ова година, дека ќе имаме уште повеќе учесници, но уште повеќе подршка од сите страни. Лани ние добивме подршка, но бивме подршка од многу извори и од на многу различни видови начини. Јас се сеќавам еден ден пред парадата, во канцеларија дојде еден букет цвеќе. Има некоја дали фирма или некоја организација, се викаше букет среќа. Значи даваат на индивидуалци или на организации, донесуваат лично во канцеларија букет цвеќе. Фактички тоа е одраз на тоа што тие го почувствувале како задоволство кога виделе до каде сме стигнали. Уште за последниот нели чекор до целта, еден мал мотив плюс за да го завршиме, да го изводиме маршот или парадата следниот ден. Тоа беше многу символично, ама многу важно. Затоа што таа година и неколку месеци, посебно последните 3 месеци, со текот на организацијата, на работата на секој нас поединечно во самите организации, но и во рамките на парадата на гордоста, имаше многу предизвици. Од тие 20 луѓе на почетокот кога бевме од одборот, неколку мене се откажа, затоа што не може да го одржа тоа темпо, ниту пак може да го одржа тоа приоритет, што кога стана збор за организирање на првата парада на гордоста. А исто така и волонтерите кои покажаа дека уште таме од старт може и умеа да направат клима кај што може да се потребна на нив, иако се претежно 20-25 години студентки и студенти. Успеавме во сета таа хаотична ситуација, каде што многу од непознатите не ни беа ниту првни идентификувани, а после дори решавани, ни успеавме. Океј, добро да поминеме како за прва парада. Со Скопје Прајд, фактички беше предпоследниот прајд во регионот, со Сараево Прајд, или парадата на гордоста во Босна и Херцеговина, беше последната на Балканот. И со тоа мислам дека се заокружи еден многу добар процес во самиот регион, кога станува збор за унапредување на правата на ЛГБТ луѓето. Е сега, ако може да се вратим сега пак назад, да станете сите тие што бевте последни, значи помалку 35 години,
ЛГБТ или поддржувачи на ЛГБТ тендитата? Се добро, може некој си заминале да така зборува. Добро. Колку мина од вас беа на првата парада на гордост? Тогаш, ајде нека останат тие што беа на првата парада на гордост. Другите нека седнат. Добро. И сега може да видите колкав е бројот на фактички луѓе кои се поддржувачи, но и активно учествуваат. Тоа има разлика од пасивни и активни поддржувачи. А уште повеќе, како што тоа видовме дека нема во оваа група на луѓе што стојат, луѓе што се на 35 години, уште еднаш покажува дека движењето за ЛГБТ права и еднаквост е оставено на младите. И тука е најголемиот предизвик. Нам, како ЛГБТ организација и активисти, е исклучително голем предизвик ние да изградиме активисти и активистки. Не само за ЛГБТ еднаквост, и генерално, но претежно за ЛГБТ еднаквост. Јас сум 35 години, за 5 години, 10 години сигурно нема да се занимам со ова. Колегите мои, колешките мои се така. Што се веќе постари од мене, може би нема да се занимаваат со активизм за ЛГБТ. И оно што е многу важно, затоа што наша цел е да оставиме некој вид на влијание или придонес во подобрувањето на состојбите во обшеството, да направиме база, основа на луѓе млади, претежно млади луѓе, кои што имаат потенцијал да направат некој дел во промената. И сега од овие што останавте, ако сакате, и ако мислите дека тоа вам лично, но и на вашето миле, обкружување, потесно или пошироко, ќе им помогне вашиот придонес во волонтерскиот тим на Скопје Прајд, може да земете контакт и информација од тимот или од мене после говорот. Океј? Okay? Јас ќе очекувам барем 20 од вас да се вклучат во нашиот тим. Толку имам за јас да закажување, многу малку и предвремен дури завршив. Благодариме. Ајде сега да ги чуеме прашањата. Имаме едно тука, повелете. Добар ден, здраво на сите. Јас сум Лиле Трпчева и не станав, затоа што може би моето искуство сега зборува. Пред не 10, 15, 20 години сигурно ќе станав, сигурно ќе ви се придружам, меѓутоа не сега. А ако не дај Боже некој ве нападне, јас ќе бидам може би првата што ќе ве одбрани, меѓутоа не ве оправдувам. Еве искрено ви кажувам, мислам дека до крај можам да го кажам своето мислење, барем уште неколку реченици. Мислам дека е важен како се вика интелигенцијата, духовноста, дали некој не е убав, не во смисла убав на физички изглед, меѓутоа убав како енергија, како присутност да се дружиме и сето тоа, меѓутоа не го оправдувам во смисла затоа што мојата слобода почнува таму каде што завршува слобода, вашата слобода и обратно. Јас не можам на дете од 5 па и до 10 години да му објаснам дека тоа е во ред. Затоа што во Библијата пишува Адам и Ева. Не пишува Адам и Ева. Јас ке мора да ве пригинам овде и ке ми треба прашањето ако го имате. Во спротивно, ке мора да продолжиме со други прашања. Како мислите, еве, меѓу другото, како мислите светот, живото да продолжи, ако има Адам и Адам или Ева и Ева? Ева меѓу тоа е другото. Затоа што токму поради тоа не ве оправдува. Ке земе повеќе прашања или да одговорам веднаш како што одговорам? Хајде, може да одговориме веднаш, па ќе одиме со други прашања, ве молам подгответе ги останатите. Да, имаме, да. Вака, благодарам за прашањето и за коментарите. За тие прашања последното како верувате во еднината на животот и цивилизацијата, немам потреба, мислам да одговорам. Нито јас, нито вие, нито кој било тука, не може да предвиди едината на цивилизацијата и на светот. Но, оно што е важно е, додека сме ние живи овде тука сега, многу е важно сите да ги имаат истите права, истите слободи и подеднакво да имаат пристап кон правдата и кон основните човекови права. Да стана збор за основните човекови права. Вклучително и правото на искажување емоции во јавност. Голем дел од гаѓаните граните во нашата земја, но и надвор, сметаа дека не е окей, како што маш и жена се фаќаат за рака во парк, така и маш или жена да се фаќаат за рака.
фактички да покажем се. А тоа е погрешен став и е дискриминаторски став. Затоа што љубовта е љубов. Ја нема да влегам сега во дискусија со вас. Ќе оставиме може после понатаму простор после ова. Извинете, овде ќе заврши оваа дискусија во која може сите да се впуштиме откако ќе ја затвориме официјалната програма. Гори имаше прашање, прашање е така? Дали прашање, тоа е прашање. Само да се надоврзам на коментарот што го кажа говорничката пред мене. Може би така пишува во Библијата, но тоа е за размножување. Затоа постојат, има опција за присвојување за тие што не се стрейт и што не одат по вашата идеја на како треба да биде. Вистински, нема везе, продолжувам на моето прашање. Кои се, дали имате нови проекти кои што планирате да ги организирате во блиска иднина? И кои би биле ти, ако може да елаборирате на нив? Да, можеме од име на Субрзијен фронт да зборувам. Имаме текојни проекти кои вклучуваат со работка интензивна со државните институции. Годинава, т.е. лани, 2019, одржавме 19 обуки со 325 државни и јавни службеници во 40 министерства, агенции, бироа и 42 општини на тема дискриминација и говор на омраза, вклучително и врз основа на сексуалната и ромов идентитет. Други активности кои може би биле интересни за младиве би биле обуки за младински активизам поврзан со ЛГБТ. Ние креираме младински работници и работнички кои имаат и сакаат желба, имаат желба, но и сакаат да се посветат на активизмот за ЛГБТ од аспекта како младинска работа, пошто младинската работа е поширок поим, овак е повеќе подрачја. И секако ние работиме во три клучни области: развој на заедници, истражување и генерирање докази со состојбата и правата на ЛГБТ луѓето, како и политики, т.е. застапување и влијање врз политиките. Во која било од овие активности и проекти кои поврзуваат, кои некојаш покриваат и обуки, едукација, но и истражување, а и секако активности на развој заедница, како што е самата парада, секој од вас е добро дојден. Благодарим. Имавме едно прашање предпоследниот ред, така? Да. Прашањето е прашање. Да. Ајде. Сега не бадам разложувам зашто не сум поддржувач на ЛГБТ популацијата, но вие цело време ги спомнувате основните човекови права. Дали ЛГБТ популацијата нема права на образование, на здравство, на државјанство и на основни човекови права, на останатите? Тие што ги спомнавте се претежно социјално-економски и политички права кои се еден корпус погоре. Основни човекови права се поврзани со еднаков третман на дискриминација. Право на живот, слобода од наследство, слобода на движење, слобода на јавен собир, на здружување. Ако ви кажам дека имаме транс луѓе кои што многу често, посебно транс жени, значи жени кои што на раѓање добиле машки пол, а се жени се идентификуваат како жени, се многу почесто изложени на насилство, на загрозување на правото на живот, на немање дом, стануваат бездомнички, и немање пристап до работа. Затоа што обшеството нуди или создава стереотипи, предрасуди, изразени преку норми кои што ние автоматски ги почитуваме без да ги преиспитаме од самиот почеток на нашето битисување. Од воспитувањето дома, од образованието, од изложеността на медиумски содржини, од говори на политичари, на авторитетни фигури и така нато. Значи, кога станува збор за правото е протест, парадата е протест, слобода на движење, слобода на јавно изразување, слобода на здружување. И е многу важно, зашто се нарекува прајат или гордост, затоа што ние растеме со чувство на срам и на страф. Ние растеме со чувство дека нешто не е во ред со нас, ушот најмали нозе. Ние чувствуваме дека нешто е дефектно со нас. И многу години подоцна, кога ќе сватиме кој делове на нашите животи ние сме ги направиле вештачки, да бидат нешто што не сме ние, некојаш стапуваме во брак со различен полов партнер, некојаш создаваме фамилија, многу често се самоубиваме, многу често заминуваме во странство, каде што некогаш климат е подобра. Тие делове нашата личност остануваат за нас.
И затоа, фактички, луѓето доаѓаат, ЛГБТ луѓето доаѓаат на парада затоа што чувствуваат слободно. Многу од нив доаѓаат затоа што чувствуваат тој саат, два, три, слобода да бидат тие што се, да го гушнат тоа што го сакаат, да се изразат како што сакаат да бидат, да се чувствуваат слободни во изразувањето на сопствените емоции кон било кого, да не се плашат дека некој ќе ги нападне, дури ќе им фрли страшен поглед. Затоа доаѓаат луѓето. И колку повеќе луѓе го сваќаат парада, ја сваќаат парадата како креирање на простор кај што самите ЛГБТ луѓе се чувствуваат сигурно, слободно и еднакво како останатите, толку подобро за нас, први основно, но и за сите останати, за целото општество. Да, ја разбрав. Благодарам. Дали имаме други прашања? Имаш? Мислам дека ова ќе биде последното прашање за денес. На волку микрофони работење ја така. Прво сакам само да добувам некоја секунда да им објаснам на луѓето кои што имаат проблем со како ќе им објаснат на децата. Отворете малку интернет и ќе видите дека светот веќе почна со тоа, баш со правење како да ги наречам истражување на тоа како ќе им објаснат на децата во поглед на сеова и верувајте дека децата многу поприродно го прифаќаат сеова него што ние го прифаќаме на повозрасни години. Од тој аспект моето прашање ќе биде: дали сметате дека можеби медиумски пристап или општо на било кој начин преку активизам може овие догми да им се поедностават на луѓево од аспект на приближување со нив? Значи не од аспект само нова, меѓутоа има работи не се само нели човекови права, него се тоа што веќе го спомна, на кој начин еве планирате или имате желба или начин да им доближи тоа. Значи еве кога што спомна со децава, кога им представуваат дека некој е геј, транс, квир и така натаму. И кај што децава реагираат стварно многу нормално, мислам, на YouTube постојат видеа, YouTube сите знаете што е. Дали кај нас има некаква таква иницијатива или нешто каде што би можело баш овие ствари да им се приближат на луѓето кои што ги сметаат како нешто што не е нормално? Хвала. Хвала. Има повеќе начини како да се делува. Обичајна комбинација на повеќе паралелни процеси, речеме поддршката од државната и од локалната власт е многу важна, затоа што кога имаме нешто на хартија и кога тоа се спроведува, многу работи може да се сменат на подобро. Второ, клучно е реформирањето на образованието и посебно медиумските кампањи. Од аспект на поголем број на, значи на целни групи членови да бидат опфатени. Но е многу важно и со така да се работи со заедницава. Самите ЛГБТ луѓе многу често патат од анксиозност, од депресија, користат различни субстанции, имаат ридичен секс. Не мора да подразбира само незаштитен секс, туку и емоционално ризичен секс. Исто така и покрај изложеността на насилство и дискриминацијата, имаат лоши стратегии за справување со тој стрес. Тој стрес се појавува тоа што се припадници на едно такво родово или сексуално малцинство. Значи, многу мора да се работи со самите ЛГБТ луѓе на нивното ментално здравје. Колку што се нам, ни се потребни поддржувачи, дали во семејството, дали во колегите, колешките, соучениците, соученичките, наставниците, толку исто важно ние самите да се изградиме како личност која првин сваќа дека окей, тој што сум, како што сум. Второ, дека окей да бидам автентичен јас во сите мои сфери од мојот живот. И трето, да не сметам дека секој е непријател. Самото подразбирање на тоа може да направи чекори. Че самото действување во нашите микроседини, како ЛГБТ луѓе, може многу да помогне. Поголема инклузија на не ЛГБТ луѓето во целата таа средина. Значи, знам дека се прават напори на ЛГБТ луѓето да се пронаат себе си, да бидат слободни, искрени на себе си, така натаму и се работи на тоа. Знам дека се работи, затоа што ја поддржувам целова иницијатива со години. Али, што се прави во аспект на луѓето кои што се хомофоби, на луѓето кои што религиски не ги гледаат сите овие работи на начин на кој што ние ги гледаме, и нивна инклузија во цел тој свет? Од тој аспект ми беше прашањето. Јас спомнав, значи, првите активности и процеси што ги спомнав како можни решенија се дел од тие што ги офакат сите, вклучително и хомофобите.
На личен план е многу важно да се први создаде клима на доверба и на разбирање дека и хомофобот и ние тука сме за да направиме нешто подобро и за него и за нас. Второ, да разбереме дека живееме едни до други, едни со други. Не е тоа некои трети лица таму што не ги знаеме како изгледат, како се однесуваат, спорам за ЛГБТ луѓето. И обратно, не се тоа тие секогаш, да речеме, малициозни хомофоби. Тие се многу често хомофоби од незнаење или немање изложеност кон содржини и кон видливост на самите ЛГБТ луѓе и само перпетуирање на тие стереотипи, педашите го имаат стегнато ни социализацијата. И трето е клучно поддршката од фамилијата, од најблиските членови. Тоа подразбира и аутирање на самите родители на ЛГБТ луѓе како родители на ЛГБТ деца, аутирање и како ЛГБТ поддржувачи. Многу мене од вас може и тука не сака да се аутират како поддржувачи на ЛГБТ или генерално не само овде, а тоа што мислат дека сепак, иако ја мислам лично дека е окей да се ЛГБТ, ама јавно како не ЛГБТ нема ношу да се промовира. И последно, медиумите. Медиумите и образованието имаат клучна улога во креирањето на поголемо разбирање и поповолна клима за сите нас. Тука вклучително и за роми, и за луѓе кои имаат попреченост некако. Луѓето кои се дел од некое малцинство, без разлика на која основа е тоа малцинство, така на што голем дел од тие проблеми се заеднички. Благодарам. Ти благодарам, Антони. Благодарам.